Поентата ни е да покажеме на младите, например, кои возила се возиле во минатото, на постарите да дадеме едно подсетување на нивните моменти убави што ги имале во минатото со таквите возила и нормално да сочуваме дело да автомобилската индустрија на овие простори. Ово е едноставно едно културно наследје и самим тим кад погледате ова возила можете да видите развој аутоиндустрија од неких 60-тих до 90-тих година. Видите ту и разне моделе и разне облике и разна техничка решења.